Во очите на Филипче, Алфа телевизија има направено голем грев. За него ние сме виновни што СДСМ стана четврта партија по рејтинг во Македонија. Кутриот деспот нема како да се оправда затоа што успеа да ја уништи СДСМ, па сега некој друг бара да ја понесе вината. А тоа го прави затоа што кога-тога членството на СДСМ ќе се освести и ќе го повика на одговорност. И кога ја критикуваме СДСМ, нема да ја наречам партијата на Филипче, затоа што тој одамна веќе нема ништо со социјалдемократијата или старото СДСМ. Значи, кога критикуваме, не мислиме лошо. Загрижени сме што поради инфантилното, неспособно и деспотско владеење на Филипче, Македонија стана држава без вистинска опозиција. Нешто што е клучно за една демократска држава. Не сме ние како Филипче, Заев и Шекеринска, кои преку СJО и Катица Јаневска сакаа да ја укинат опозицијата, да ја затворат Алфа телевизија и да ја замрат критичката мисла во оваа држава. Не само тогаш, туку еве и сега го прават тоа. И немам намера да навлегувам во деталите околу глупата кривична пријава против Алфа. Само ќе потсетам дека во времето на СДСМ не знам колку пати и каква све инспекција не испративте во Алфа телевизија за да најдете нешто со што можете да не уценувате или затворите. Од разноразни инспектори преку моќната финансова полиција, па се до фамозните истражители на СJО. Се прочешлавте. Од бравите на вратите преку пожарните апарати, па се до финансиските извештаи. И што најдовте? Ништо. Чисти сме како солза. Да имаше нешто, сигурно уште тогаш ќе ставевте клуч на врата. Во сите овие години ништо се нема сменето, ниту сопственоста, ниту изворот на финансии. Така што немојте сега да се расфрлате со разноразни лажни обвинувања. Вака излегува, сите се виновни, само Филипче е невин.